Здравство меѓу Алијансата за Албанците и СДСМ, коалицијските партнери без договор, кој ќе го добие овој ресор? Извори од партијата на Зиедин Села велат здравство е посакуваниот ресор, имаат добра кадровска понуда за ова место. Но исто така се свесни дека и кај социјалдемократите има расположение да постават свој кадар. Од Алијансата за Канал 5 велат дека се подготвени на компромис да се откажат од здравство, доколку им се понуди место во Министерство со иста тежина, како образование, транспорт или пак труд и социјална политика. Коалицијските партнери, иако ги интензивираа контактите, се уште немаат договор за идниот распоред во владината коалиција. Премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев на синоќешниот централен одбор пред сопартијците информирал дека се водат разговори со коалицијските партнери и најавил одлука до крајот на овој месец. Заев вчера изјави дека имал средби и со лидерот на Алијансата и со првиот човек на Дуја Али Ахмети, но се уште не постигнале договор околу отворените позиции. Се уште немаме одлучено. За министр за здравство се работи за многу сериозен ресор. Јас реков дека до крајот на месецот ќе гледаме да ги донесеме одлуките. 10 дена од кога се официјално прогласени изборите за завршени, интензивно преговараме. Вкупно три министерски позиции останаа празни по локалните избори. Токму изборите и реториката меѓу Алијансата и ДУИ за време на кампањата предизвикаа турбуленции во владината коалиција и го одолговлекоа процесот на именување нови министри.